Знам дека ви ветив дека следното видео ќе биде за програмирање на тренинг или програмирање на исхрана, но ова е видеото кое што ме повикуваше. А знаете вие дека јас се водам по својата интуиција. Верувам дека ова е видео кое може да му помогне на некој. Пати го добивам прашањето, Настасија, дали од секогаш си знаела дека ќе се занимаваш со оваа професија и дали од дете си мечтаела да станеш фитнес тренер? Не. Мојот пат е, мислам дека многу поразличен од патот на многу луѓе кои што цел живот се занимавале со оваа професија и знаеле од мали дека се предодредени да се занимаваат со ова. Како дознав, како се пронајдов во ова и зошто го правам ова, ќе се обидам да ви објаснам во следните 10 минути. Вака, искрено за оваа тема ми е многу тешко да зборувам и прв пат се отворив пред поголем дел од луѓето, воопшто и пред блиските луѓе во 22-23 кога го објавив постот на Инстаграм и таму детално објаснив низ кои фази имам поминувано во животот и како сум стигнала до ова што сум денеска. Цел живот бев дете со вишок килограми, дебелкото дете. Знаете, оно на сликите кое што се крие позади другите за да не го видат дека има вишок килограми. Една од причините зашто толку се плашев и имав отпор кон снимањето е баш таа причина, бидејќи како мала, кога ќе ги најдев сликите од мене, најчесто мајка ми знаеше да ги сокрие, се случуваше да земам ножички и да си исечам главата, бидејќи до тој степен не се прифаќав себе си и не бев задоволна со својот изглед. И ден денеска се сеќавам на една слика, мислам дека ја чувам за Нова година со Дедо Мраз. Јас воопшто не сакав да се сликам, значи тоа беше толку тешко. Тој процес за мене да се сликам, јас беше многу неверојатно тешко, иако знам дека дел од вас ова нема да може да го разберат, ама верувам дека има луѓе кои што поминуваат низ овие работи или барем поминувале и ќе ме сватат и за нив и видеото. Требаше да застанам до некој да се сликам. Првото нешто во главата ми беше дека јас ќе бидам најдебела на сликата, дека ќе изгледам лошо и гледав на секој начин да ги избегнам сликите. И знам имаше за Нова година една слика со Дедо Мраз и јас бев до него и не се сеќавам кој да беше, ми рече дека сум поголема од Дедо Мраз. И тоа беше првиот момент кога ја исеков мојата глава од сликата и воопшто не сакав да се прифатам себе си. Ваа гледна точка сум требала да поминам низ многу работи за да стигнам каде што сум денеска, да се изградам. Не дека не ме кочеле тие работи од детството, ама не би ги променила. Поминувала низ тој процес, значи јас бев тоа дебелото дете. Знаете дека дебелото дете во училиште секогаш е предмет на подсмев, на зафрканција. Многу погрдни зборови ми имаат упатено и поради тоа тука би сакала да направам еден апел до родителите кои што знаат дека нивните деца користат такви зборови, малце на посериозен начин да го сватат тоа и да поразговараат со нив и да објаснат дека тоа може да остави многу трајни последици кај некои деца и некој збор кој што за некој невино дете, бидејќи на дете не можеш да му се налутиш доколку употребува некои зборови. Знам дека не е целата моќ на родителите и дека децата не се постојано дома во нивна контрола, но колку можете толку да разговарате и да ги насочувате какви зборови треба да се упатуваат кон нивните врсници, а какви зборови не треба да се упатуваат, бидејќи многу може да влијае и може навистина да остави трајни последици. Едноставно имаат влијаено во тој период, особено во пубертет, кога сум раснала, сум се развивала, бил многу тежок тој период, ептен тежок, иако луѓето околу мене тоа не го знаеле, зашто
секогаш сум се снаоѓала, сум го носела тоа на убав начин, сум го свртувала на начин на хумор, на смешка, на шала, секогаш сум се зафркавала на своја сметка, за да не се покажам ранлива, дека доколку некој го направи тоа на моја сметка, јас ќе бидам повредена и поради тоа го имам развиено тој механизам и ден денеска, но ден денеска го правам искрено со сосема друга намера и сметам дека секој треба да се зафркава на своја сметка и мислам дека детството ме има направено многу отпорна, личност која што цел живот, значи откако почна малце да разбира, пробував диети. Цел живот се изгладнував. Значи, постојано се соочував со јојо ефекти. Имаше период кога многу ќе ослабам, имаше период кога ќе ги вратам дупло килограмите. И луѓето ме прашуваа како успеа. Еден период јадев само смоки, после еден период јадев портокали само, еден период пиев само лимони и така натаму, додека во средно не одлучив дека ова е крајот, но секако не знав на кој начин треба тоа да го направам и знам дека се спремам за матура, тогаш беше тогаш сум го добила првиот импулс и првиот повик, можам да речам, бидејќи тоа беше еден од најубавите периоди и најлошите периоди во мојот живот. Тогаш ослабев најмногу, немам слики, пошто навистина многу ретко се сликав, а и не ги зачував, бидејќи кој ќе се погледнав во моментот, може ќе се осеќав задоволно, после 2-3 дена ќе се погледнав и ќе се осеќав како најдебелата личност на целиот свет, иако можеби сум имала и 50 килограми. Мислам дека ќе најдам една слика, што знам дека сум во фармергите на мојата сестра, сестра беше преслаба тој период и сега ми е тоа како аларм колку всушност неубава слика ние може да имаме за себе и да не сме ни свесни. И почнав ептен да се изгладнувам. Знам дека имав проблеми со качување по скали, косата почна да ми опаѓа, не можев да земам воздух, не вежбав на физичко, бидејќи имав хроничен бронхитис во тој период и секогаш се вадев на тоа, дека не можам да вежбам поради тоа, но всушност моето тело беше толку истрошено од сите диети низ кои што поминував, тоа беше главната причина поради која што не ни сакав да вежбам, инаку многу сум го сакала спортот, играв одбојка, никогаш професионално, не бидејќи не сакав да се занимавам професионално, туку од целата моја несигурност поради мојот изглед, секогаш мислев дека нема да успеам во ништо. Заради тоа не се впуштав во нешто посериозно од аспект на спорт и мислев дека лично со изглед како мене нема да може да успее во никој спорт и единствено за тоа малку ми е криво и луѓето ме доживуваа како несериозна особа, бидејќи ќе почнав еден спорт, па ќе прекинев, ќе почнав друго и секојаш тоа го прикажував на шала и така си имав ставено како маска дека едноставно не ги сваќам толку сериозно работите, додека навечер кога ќе се легнав, имав проблеми со спиење, бидејќи премногу премислував и едноставно не гледав поента на мојот живот, не можев да најдам зошто сум дојдена тука и секој вечер се прашував зошто мораше баш јас да бидам таа личност која што мора да поминува низ овие работи. Преку ден животот ми изгледаше совршен пред другите, а навечер кога ќе се легнав, почнуваше мојот пекол, почнуваше да ми надоаѓаат милион мисли, да се прашувам зошто го имам заслужено јас ова, зошто мора јас да бидам оваа личност која што цел живот ќе се бори со вишок килограми и знам дека на дел од вас ова може да ви звучи смешно, ама верувајте ми дека вишок од килограми може навистина да ви го уништат животот. И никогаш да не можете да бидете среќни и задоволни. Затоа ве повикувам сите кои што се борите со тоа, да заборавите на се друго,
да се фокусирате на средување на вашиот мајндсет, на средување на вашето чувство, на поврзување со вашето тело и на засекување на вашето тело. Бидејќи тоа е нешто што цел живот ќе го носиме со нас. Не може да избегаме. Работа како работа може да дадеш отказ. Врска како врска може да раскинеш. Фамилија може да го прекинеш односот. Ама врската со своето тело и тоа чувство кое што ти ствара анксиозност, кое што тело во кое што не се осеќаш слободно и убаво, цел живот ќе го носиш со себе и затоа ова е еден повик на луѓето кои што цел живот го запоставуваат својот изглед и го имаат ова чувство низ кое што јас сум поминувала, јас сум го имала, да почнат да работат на тоа и да им биде главен приоритет. Сега да се вратам во средно, почнав со многу ригорозни диети, не јадев ништо. Луѓето постојано добив честитки од луѓето, бидејќи многу ослабев, си имав зацртано како фустан сакам да носам и како сакам да изгледам и тоа ме водеше напред. Значи јас кој ќе зацртам нешто, не постои личност, не постои околност која што ќе ми рече дека не може да биде. И се имав зацртано тогаш во главата дека јас ќе направам промена, ќе ослабеам. Тоа беше од неубаво место, да им покажам на другите, да им покажам на тие што се имаат зафркавано на моја сметка дека можам. И не јадев ништо. Тоа беше на толку погрешен начин, што во одреден период развив и булимија. Не може, ќе изедев храната, ќе ја повредев, бидејќи се плашав од неја и мислам дека тоа го имав и прочитано некаде дека постои, ама поентата беше дека е многу ризично и дека никој не треба да го прави. Кај мене тоа во главата беше, ова е начин јас да можам да јадам, ама да не зголемувам на килограми. И најчесто тоа го правев бидејќи моите родители навистина беа загрижени во одреден период за мене, за моето здравје и постојано ми збореа дека јадам, а јас им велев дека сум јадела во школа, дека не сум гладна, немаше врска во школа, не јадев. Јадев едни смоки или велев дека сум јадела дома и не сум гладна. Си имав развиено, да речеме, некои системчиња. И дома кога ќе ме натераа да јадам, кога ќе мораше да јадам, ќе јадев и после тоа ќе одев да ја повредам храната. И тоа беше намерно. После што се случи кога сакав да почнам да јадам, не можев да јадам, бидејќи моето тело не прифаќаше буквално никаква храна. Никаква храна, ни најобична храна не можеше да ја прифати. На вистина долг процес. Тоа што мислам дека мене ме спаси беше теретаната. Прв пат кога влегов во теретана беше со намера да одам на трака, да трчам, пошто трчав тој период по доста километри и почнав да трчам на трака. Баш пред некој ден на стори пишав дека еден тренер ми напиша исхрана, јас првото нешто што го направив, јас скинав пешко, видов дека треба да јадам 3 јајца, да јадам мовес, да јадам месо. Тоа за мене беше неприфатливо во тој период, бидејќи во мојата глава беше мораш да гладуваш за да изгледаш убаво. Но тогаш почна вртоглавици, не гледав никаков прогрес на тренинг и почнав некако да се едуцирам. Почнав да следам луѓе на Инстаграм, почнав да читам, почна ова да ме интересира и ден по ден, малку по малку навлагав во материјата. Пробував, една храна ќе му дадам на телото, да видам како ќе изреагира. Од некоја ќе ми беше малку подобро, од друга ќе ми беше многу лошо. Никакво месо еден период не можев да јадам, освен пилешко и после пилешкото многу ќе ми беше лошо. Почнав нормално со ризови галети, путерот, кирики, банана. Тоа беше едноставно толку лесно што мојот организам само тоа можеше и да го прифати. И ден по ден, недела по недела пробував да вметнам нова намирница, па ќе видам како ќе ми одговара таа. Навистина долг процес, ама
почнав да се осеќам убаво. Кога почнав да вежбам, почнав да се осеќам посилно. Но постојано имав болка во зглобовите, болки во коските. Што и да изедев, се случуваше и да ме печат рацете, да имам осипи. Значи, како да ви кажам, до тој степен што поубаво решение ми беше да не јадам отколку и да се мачам, но од некаде ми се јави некоја сила и како да осетив некој повик. И кога и да читав за ова, кога и да седнев да учам нешто, да истражувам, јас се осеќав убаво, се осеќав сретно, се осеќав задоволно, имав потреба да го споделувам тоа со сите луѓе. Ке одам во теретана, после тоа кога ќе се вратам, на сите им зборав колку е убаво чувството, дека не постои поубаво чувство и почнаа да ги елиминирам тие мисли навечер, зошто сум дојдена овде, зошто, која е мојата цел, дека мојот живот нема цел, дека нема поента, дека едноставно за џабе постојам. Може би една од грешките ми беше што немав некој да ме води на почетокот низ овој процес. Тогаш го следев Душан, менторот мој, кој што ми е моментално, и применував се што имаше кажано. Но во тој момент искрено менторството кај него ми беше премногу скапо, бидејќи бев студент кој што е дојден од Крива Паланка во Скопје и тука ги немаше мама и тато да плаќаат за се, имаш буџет кој што треба ти да го распределиш. Не беше толку голем буџетот за да може јас да одвојам толку пари за менторство. Ама се трудев се што ќе споделеше тој, јас да го применам на себе. Некако имав доверба кон тој човек и ден по ден со гледање на видеа, со учење, успеав да се вратам, успеав да застанам на нозе, успеав да сватам дека храната всушност ми е најдобар пријател, а не најголем непријател. Јадев, на почетокот јадев по еден оброк во денот, некогаш јадев и само ужинки, потоа почнував со 2 оброци, почнував со 3 оброци. И како јакнев, како напредував на тренинг, така телото ми бараше повеќе храна. Затоа на никој не му препорачувам да отеднаш да јадам многу храна, особено кога се соочувал со вакви проблеми, вакви предизвици, едноставно не се проблеми. Од овој момент гледам, јас сум навистина благодарна за се што имам поминато. Што да не сум ги поминала овие работи, може би никогаш немаше да се одлучам да се насочам кон оваа област и да ја работам со љубов, со желба, со енергија да ви помогнам на сите да видите како е да се осеќате убаво во своето тело. Бидејќи ова доаѓа од личност која што го мразела секој дел од своето тело. Значи немало еден дел од моето тело на кој што јас сум можела да речам ми се свиѓа ова. Почнувајќи од глава до пети, се мразев кај мене. Значи само на лошите работи ги наоѓав. Па почнувајќи буквално косата не си ја сакав, си викав зошто ми е виткана, нозете не си ги сакав, сметав дека имам лоша генетика, дека ништо не функционира за мене, дека сите имаат подобра почетна точка од мене. И ден по ден се трудев да сменам. Колку афирмации за себе прифаќање имам читано, и сега некој кој ќе ми рече афирмациите се глупост. Глупост е ако немаш потреба од нив. Ама ако имаш длабоко врежани уверувања кои што не работат за тебе, ти мора да ги смени со некој други. Едноставно не можеш да критикуваш нешто кое што го немаш пробано и немаш поминато низ некои работи. Поради тоа сите кои што се наоѓате на вакво патување, тргнете ги луѓето околу вас. Секој што ви вели, не слушајте. Правете го тоа што знаете дека е добро за вас и никогаш немојте да се откажете. Бидејќи најтешките моменти се тие кои што најмногу ќе ве обликуваат како личност, тие кои што ќе ви помогнат да си го најдете својот пат
Например, денеска многу од луѓето ми велат, Настасија, ти си многу среќна бидејќи знаеш што сакаш да работиш. Јас за да стигнам тука, сменив 2 факултета, пробав милион работи, поминував секоја вечер низ размислување и имав несоници од мојата анксиозност, не можев да спијам и кој ќе речев на некој дека не можам да спијам, само ќе ми речеше легни си порано. Вау, благодарам на решението. Јас ке легнев и мислите ќе почнат да надојдуваат од секоја страна. Се книгите, читањето на книги. И се имам поврзано со луѓе кои што поминуваат низ исти процес, луѓе кои што не си го знаеле својот пат, луѓе кои што не дозволиле да потпаднат и луѓе кои што се бореле. И поради тоа ви препорачувам, топла препорака е читање на книги, особено биографии, особено луѓе кои што се соочуваат со исти проблеми како вашите, успеале да најдат решение, топла препорака. И друго нешто што би сакала да го спомнам во ова видео е за родителите кои што гледаат дека имаат деца со вишок килограми. Најдете начин да им помогнете. Бидете им поддршка, пружете им љубов и дадете им околина и средина каде што тие ќе може да се изборат со вишок од килограми. Пред некој месец, не знам дали е тоа мајка или бидејќи беше од фейк акаунт на TikTok, една личност ми имаше пишано да не им стварам несигурност на децата и дека секој мора да помине низ процес да биде дебел, да биде слаб, да јаде се што ќе стигне. И па не се согласувам со тоа. Јас никогаш нема да дозволам моето дете без потреба да поминува низ некои работи низ кои што јас сум поминала, ако знам подобро, ако знам како да му помогнам. Затоа, ако вашето дете се соочува со вишок килограми и гледате дека му е тешко и дека се бори, бидете му поддршка, дајте му љубов. Не јадете пред него глупости, туку бидете тука за него. И слушајте го, видете што има да ви каже. Вие сте тие кои што треба да му бидете најголема поддршка, бидејќи никој од надвор нема да рече, чекај, јас сега ќе те поддржувам тебе. А за другите родители, пак ќе напоменам. Разговарајте со децата и објаснете им што е во ред, а што не е во ред. Дека не треба да се коментира за човечкиот изглед, доколку немаш нешто убаво да кажеш. Нечки реков дека нема да должам, ама едноставно одолжив, ќе го преслушам видеото и мислам дека не кажав се, но ова нека биде како почетно. Сигурно ќе има и дел 2. Да, дефинитивно ќе има и дел 2. Сега ми текна да ви раскажам на кој начин почнав да работам како тренер и колку сум благодарна на една личност која што всушност го препозна тоа во мене, но тоа ќе го оставам за другото видео. Ве сакам многу, благодарам на целата поддршка. Никогаш не се откажувајте, секогаш има нешто подобро што ве чека, доколку не се откажете.